Спласнува трендот на потврдени случаи на дневно ниво, па во последното денонухје има 87 нови случаи, најмногу 26 во Скопје. Сепак во последните 24 часа 17 лица ја загубиле битката со вирусот, најмладиот на 47 годишна возраст. Притисокот врз болниците е драстично намален, а ако вирусот продолжи да ја губи силата, од 1 јуни ќе може да има и свадби на отворено, вели министерот за здравство Винко Филипч. Мислам дека маските треба да останат, да се носат и понатаму. Сметам дека се уште рано маските да се тргнат како мерка. Понатаму, во делот на барањата на угостителските објекти, да продолжат да работат само надвор, не внатре, да се дозволат свадбите, после долго време со протоколи, во однос на пополнетост на капацитет во надворешни услови, не внатре и евентуално да се излезе во пресред на она барања за големување на броја на посетители на по маса. Во меѓувреме, последните најави се дека 500.000 дози Синовак ќе стигнат на почетокот на јуни, а истиот месец преку Ковакс и 100.000 дози Файзер. За Спутник, пратка која требаше да стигне до крај на мај, се уште нема потврда. Сепак, Филипче ги отфрла сомнежите за евентуална политизација или прекин на соработката со Руската амбасада за испорака на вакцини по протерувањето на рускиот дипломат од земјава. Нема никаква најава за политизација на прашањето. Ниту беше така на почетокот, ниту е сега. Останува да видиме, ги кажав најавите, последните најави се дека ќе стигне одредена количина до крајот на месец мај. Ќе видиме дали е така. Во однос на олеснувањето на документацијата потребна за да се мине граница, од идната недела треба да бидат готови и сертификатите со електронски код со податоци за вакцините, со кои ќе може да се патува низ европските држави. Според најавите на здравствените власти ќе се издава така наречен Green Pass, кој ќе содржи податоци за вакцина, PCR и тест за антитела.